Добар ден. Добро дојдовте на третата пресконференција на Цивил за денес. Во екот на председателските избори, за жал, изборните нерегуларности и инциденти продолжуваат. Со мене тука се извршната директорка на Хелсиншкиот комитет за човекови права, кој денес е отворен во текот на целиот ден на гласањето и ќе ни каже повеќе за досегашните пријави кои што ги има регистрирано Хелсиншкиот комитет од страна на граѓаните. Микрофонот ти го препуштам на господјата Уранија Пировска. Благодарам, Петар. До овој момент најголемиот број на пријавите на граѓаните се однесуваат на фактот дека мастилото од маркерот нели се брише лесно и ги покажуваат своите сомневања дека може да дојде до злоупотреби поради ваквата појава. Меѓутоа, имаме и пријава од граѓанин кој што објави видео на кој што јасно се гледа колку лесно се брише мастилото од маркерот и кој потоа на изборното место дал изјави за медиумите, пошто од страна на пратеник на една партија добил закани дека после изборите ќе се пресметаат со него. Граѓанинот го пријави случајот до Хелсиншкиот комитет, бидејќи укажа дека неговата пријава до избирачкиот одбор и до полицијата не нашла на никаква реакција. Понатаму имаме пријава од граѓани која што се однесува на избирачко место 1847 во Струга, во гимназија Ибраим Темо и основно училиште Браќа Миладиновци, каде што граѓаните укажуваат дека се појавуваат лица кои што поседуваат повеќе лични карти и кои што гласаат на повеќе места. Она што е исто така укажано од страна на граѓаните дека околу овие изборни места немало полиција и дека не се водела евиденција за гласачките ливчиња. Понатаму во аеродром, основно училиште Блаже Конески, до гласачкото место граѓаните укажуваат дека е лоциран штаб на една политичка партија и дека по гласањето гласачите одат да се подпишат, односно да потврдат дека гласале за таа одредена партија. Во моментот Хелсиншкиот комитет ги проверува овие укажувања на граѓаните. Истите се документирани. Имаме податоци за граѓаните кои што ги пријавиле случаите и понатаму истите ќе бидат проследени до надлежните органи. Благодарам, Уранија. Уште едно посетување за оние кои што не следаат онлайн преку нашиот видео стриминг на slobodniizbori.info. Изборните нерегуларности можете да ги пријавувате на телефонските броеви на Цивил и тоа 02-5209-176 и 075-707-143, како и на нашата електронска пошта monitor@civil.org.mk. Сега ќе дадам збор на мојата колешка Билјана Јордановска. Билјана, повели. Благодарам. Јас како член на работната група од Куманово ќе принесам некои информации за нерегуларностите во регионот на Куманово, поточно за општина Куманово, каде што покрај другите неисправности, нерегуларности во текот на изборниот процес досега, имало обид за гласање на двајца во ист параван, кое за среќа било спречено. Во пред гласачкото место 1069 имало агитирање, но не се знае точно од која партија. Во пред гласачко, односно во гласачкото место 1065 на гласачка не е било дозволено да гласа по инсистирање на член од изборната комисија кој бил од одредена партија, што имала поднесено документи за промена на лична карта поради тоа што тоа што во пред некој месец била омажена, но ја имало на списокот и нејзината стара лична карта била уште важечка.
Во гласачкото место 1053 имало расправа меѓу комисијата и наблюдувачите околу тоа колку гласачи излегле на гласање. Во многу избирачки гласачки места е пријавено дека парваните се многу блиско еден до друг, како и повеќе случаи на двајца гласачи кои позади парваните гласно коментирале кој за кого ќе гласа. За подетални информации, за некои понови информации, му давам збор на Џабер, ако може. Да. Пред да му остапиме збор на господинот Џабер Дерала, инаку председател на Цивил Центар за Слобода, само уште еднаш ќе упатам апел до невладините организации и до граѓаните дека можат слободно да повелат во нашиот прес-центар кој што е отворен во текот на целиот ден, а се наоѓа, односно е лоциран во гем клубот во старата Скопска чаршија и ќе биде отворен до полноќ, а прес-конференција ќе одржуваме на секои 2 часа, од кои следните веќе во 20 и 24 часот ќе бидат достапни и онлайн, односно преку видео стриминг, додека останатите кои што ќе бидат во 18 и 22 часот ќе бидат достапни за новинарите кои што ќе бидат во нашиот прес-центар. Воедно, во прес-центарот можете да најдете и печатени електронски материјали кои што ги се достапни и за новинарите како и за граѓаните, а воедно сите кои што учествуваат во овој проект Слободни избори 2014, како и останатите представници на други невладени организации, се достапни за изјави, информации, анализи. Му го препуштам микрофонот на господинот Џабер Дерала. Благодарам, Петар, благодарам колешки. Јас имам уште неколку информации од Куманово. Ако не е проблем, би сакал да кажам дека нашите наблюдувачки и наблюдувачи забележуваат ни за неправилности, ни за нерегуларности. Само еден мал избор од ова, од тоа што е веќе верификувано. Значи, во избирачкото место 1043 комисијата била составена само од две лица или само две лица биле присутни при гласањето, што не е регуларно. Исто така тие забележано е дека не биле обележани со потребните беџови за ова позиција. Понатаму имаме навистина голем број дојави од нашите луѓе на теренот и тоа за групно гласање, семејно гласање, асистенција која не е сосема јасно дали е легитимна, односно верификувана со документи. Така во 1045 избирачкото место во Куманово имаме групно и семејно гласање. Понатаму во училиштето Браќа Милодиновци член на избирачката комисија во текот на денешниот ден, веројатно на некоја пауза, одело ова лице одело од врата на врата и вршело агитација, партиска агитација. Има голем број, освен пријавите дека има голем број на случаи на семено или групно гласање, гледаме исто така и многу извештаи кои зборуваат за поплаки на граѓаните кои велат дека ги нема на избирачкиот список, односно им е ускратено правото на гласање денеска. Еден покарактеристичен случај, ќе се вратам евентуално на Куманово малку подоцна, покарактеристичен случај е во Демир Капија, каде четворица гласачи кои ги немало на избирачкиот список, луѓето од Обштинската изборна комисија, откако предходно им ветиле дека по 14 часот ќе го регулираат, односно ќе го решат нивниот проблем, по 14 часот кога повторно се обратиле да го остварат своето гласачко право, им било кажано дека тоа сепак им биде овозможено во дури во вториот изборен круг. Многу елегантно решение на овој проблем. Исто така во Демир Капија, гласач кој поради грешка на првата буква во презимето во избирачкиот список, не му било дозволено да гласа на тоа лице, како да е тоа негова грешка,
и тој изреволтирано се обрати до нашиот набљудувач кој ова ни го пренесува. Во општина Центар, во едно избирачко место, поточно 28-31, набљудувач од една партија функционира како член на избирачкиот одбор и истиот ги проверувал личните податоци на гласачите. Исто така 28-28 избирачкото место, исто така во Скопје, во Центар, набљудувач на една партија му помагал на постаро, на повозрасно лице да гласа и му велел заокружи тука, зад параванот, а избирачкиот одбор не реагирал на ваквата, на ваквото однесување. Дајте ми само еден момент. Во Долно Лисиче, во избирачкото место 27-72, исто така имаме случај на лице кое го нема на избирачкото место, исто така и во Капиштец една граѓанка изреволтирано се јави во Цивил и кажа дека по 20 години гласање на истото избирачко место, на истото место, сега ја нема и не можат да ја кажат каде може, каде е разместена, односно преместена. Разместувањето на гласа, на избирачките места е карактеристично и забележано е во повеќе општини. Еден пример доаѓа од Струга, каде нашите набљудувачи направија и мала анализа, поточно подолго време едно гласачко место кое било сместено во детската болница за овие избори е поделено тоа гласачко место на две места, и тоа во Ибраим Темо и во Заводот за вработување. Сретнале неколку граѓани кои не можат никако да се најдат на ниедно од трите локации, значи на таа локација старата нормално го нема избирачкото место, меѓутоа се расшетуваат меѓу двете поделени половинки од гласачкото место на овие две локации кои ги споменав, а некои од нив и не можеле се најдат на ниту едното место. Како илустрација за тоа како делува ваквото разместување на гласачките места, служи и податокот што од тие 4 гласачки места во Ибраим Темо, 3 се постојани, тие што постојали и порано, до негде 13 часот излезноста таму била над 40%, додека во избирачкото место, односно половинката од избирачкото место кое е дислоцирано од детската болница во Ибраим Темо, излезноста во тоа време била само 8%. Понатаму би можеле да кажеме исто така дека и во Струмичко, поточно на избирачкото место 18.39, се забележани 2 случаи во само 10 минути на групно, односно семејно гласање, а веќе во на порталите Проструј веста дека во населбата во општина Шуто Ризари се сведочи за физички напад на Радмила Шекеринска, која е нападната од висок представник на една политичка партија. Предпоставувам дека тоа веќе и добро го знаете во порталите. Во моментов напате и нашата екипа од теренот, каде што зема изјави, но исто така многу алармантен е уште еден случај кој предпоставувам дека медиумите не го имаат забележано. А тоа е дека висок представник на локалната самоуправа во Шуто Оризари нападнал наша наблюдувачка, поточно се обидел да ја нападне физичко, а откако бил задржан од своите луѓе, тој продолжи со пцовки и со жестоки навреди против нашата наблюдувачка. Ова е уште еден показател за тоа како си поминуваат нашите наблюдувачи на самиот терен и уште една можност за апел до сите учесници во изборната трка денеска. Да се придржуваат до изборниот закон и воопшто
да не се обидуваат да ни попречуваат, односно ги попречуваат нашите наблюдувачи на теренот да ја вршат својата работа. Бидејќи е крајно непримерено и неприфатливо да се однесуваат на тој начин. Јас на крајот би сакал да прокоментираме она што со која започнавме денешната серија пресконференции, а тоа е проблематичното мастило, односно маркерот со кој не обележуваат. Наспроти тоа што, барем мене лично ми е високо проблематично што сме обележувани за време на избори, но кога и веќе сме обележувани, тоа обележување всушност и не трае долго. Веќе кажавме неколку пати, маркерот после некој време го снимува, односно може да биде одстранет со една обична влажна марамица. Имаме ли вакви примери уранија во историјата демократска, односно во текот на изборите во Македонија или некаде на друго место во светот? Во последните 10 години ваков случај забележан во Афганистан во 2004 година, понатаму во Киргистан во 2008 година и во Малезија во 2013 година. Мислам дека ваквиот податок говори за тоа каде се наоѓаме, кога станува збор за степенот на демократски развој. И доколку тоа мастило со кое што не обележуваат, всушност значи на некој начин заштита од манипулација во текот на изборниот процес, тогаш нормално дека е многу јасно да се постави прашањето зашто тоа мастило може многу лесно да се извади веднаш после гласањето. Имаме примери на граѓани кои што се уваат и кажуваат дека само со сапун и со вода може да го избришат мастилото од прстот. Мислам дека друг коментар е непотребен. Уранија, уште само ова. Што се случило на овие гласања, на овие изборни процеси во Афганистан, Киргистан и уште каде? Како се оценети тие избори? Државите секако дека биле критикувани, и тоа и од страна на меѓународните организации, медиумите од цел свет ја коментирале ваквата појава и секако дека тие биле оценети како некредибилни. Но, за жал, и во овие држави гласањето не било прекинато, односно изборниот процес си продолжил. Многу благодарам. Можеме да преидеме на прашања од новинарите? Ако имате некоје прашање дополнително? Добро, значи... Во ред. За крај, значи, подсетување до новинарите дека следната пресконференција на Цивил ќе се одржи во 18 часот во Гем клубот во Старата Скопска чаршија, додека пресконференцијата во 20 часот ќе биде со видео стриминг на нашата веб страница slobodniizbori.info, каде што воедно можете да ги пријавувате евентуалните изборни нерегуларности, како и на нашите телефони, кои што ги кажав и претходно, ќе ги повторам уште еднаш и сега, и тоа 02-5209176 и 075-707-143, а воедно и на нашата електронска пошта monitor@civil.org.mk. Се гледаме на следната пресконференција во 18 часот. Ви благодарам за внимание. Јас би сакал, доколку е можно, уште една-две дополнителни информации. Повели. Јас исто така ги повикувам граѓаните да, доколку сметаат дека нивното гласачко право е повредено, исто така да се обратат и до Хелсиншкиот комитет, кој што ќе биде отворен во текот на целиот ден, на телефонскиот број 02-3119-073. Благодарам. Имам јас уште една информација која ја имам од колешката Кате. Од Охрид доаѓа пријавата дека гласачи и гласачки се пожалиле, пријавиле во Министерството за внатрешни работи таму дупли списоци, односно во гласачките места 1253 1253/1 во училиштето Глигор Прличев.
Исто така, од Охрид доаѓа дојавата дека пред училиштето имало полициско комбе и автомобил без таблици, на што нашиот наблюдувач реагирал со прашање за информација кои се и што прават и како што се случува. Нашата наблюдувачка таму груба ја одбиле и кажале за информации да се обрати до портпаролот на МВР. Благодарам. Благодарам, значи, на Џабир Дерала и на Уранија Пировска и на Билјана Јордановска. Како што кажав, пресцентарот ќе биде отворен во текот на целиот ден до полноќ. Граѓаните слободно може да повелат и тука да ги пријавуваат изборните нерегуларности. А со новинарите се гледаме на пресконференцијата, уште еднаш повторувам, во 18 часот, додека во 20 часот пресконференцијата ќе биде достапна и преку видеостриминг. Уште еднаш ви благодариме за вниманието.